Под знакот на жетвата и традицијата во присуство на голем број гости и соработници, компанијата Жито Маркети го прослави своето 30 годишно работење. Со своите над 850 вработени, Синџирот Маркети представува препознатлив бренд во својата област. Од отворањето на првата малска продавница во Велес во далечната 88-ма па се до денес, Жито располагаат со 54 супермаркети во речиси сите градови низ Македонија. Како и секој дом и семејство, потребно е да се постава здрави темели кои се предуслов за понатамошен успех и развој. Ги поздрави присутните собственикот на компанијата. Горд сум и среќен што после 30 години постоење, често домаќинско работење, можам да кажам дека успеавме, дека мојот сон стана реалност. Вредеа сите непреспиени ноки, сите тешки одлуки, сиот вложен труд. Во ниту еден момент, како на почетокот, кога беше приоритет да се имаат основните прехранбени производи во доволни количини, така и денес, кога конкуренцијата е огромна и треба да се понуди нешто поразлично, ние не отстапуваме од нашите основни постулати на кои се подпира нашиот концепт за работа, а тоа се ниските цени, љубезност и квалитет, велат за Алфа комерцијалните директори на компанијата. Важиме, можеби, маркети со најголема традиција, важиме за маркети кои што најраспространети во Македонија. Има во повеќе од 20 општини во Македонија. Нашата цел е и во иднина да станеме секојдневни на македонските граѓани. Со многу труд, енергија, себе вложување, успеавме да дојдеме до бројка од 55 супермаркети, распределени сите поголеми општини во Македонија. Преку 850 вработени. Многубројните добиени признание ни даваат дополнителен поттик во насока на секојдневното подобрување на квалитетот на услугата, велат од менеджментот. Инаку компанијата неуморно инвестира во развој и делува во повеќе области. Од 2006 Жито почнува со инвестиции во земјоделството, земајќи под концесија 220 хектари обработлива површина, и тоа засадена со овошни лозови насади. Одбележувањето на компанијата Жито Маркети заврши со концерт на љубојна.